Намален бројот на дневно апликирани вакцини на половина од предходно. Медицинските лица напоменаа дека вакцинацијата тече непречено. Меѓутоа, за разлика од предходната недела, кога бројот беше од 300 до 320, сега истиот е помеѓу 150 и 200. Вакцинацијата тече непречено. Влезот е слободен за сите заинтересирани граѓани. Значи, се вакцинира со Синовак, Файзер и Астразенека за граѓани над 60 години. Вакцинацијата е отворена и за деца над 12 години. Се вакцинира со Файзер до 18. Само со Файзер. Во текот на денот имаме вакцинации околу 150, во кои што повеќето се, значи, ревакцини, меѓутоа има заинтересирани и за прва доза вакцинација. Вакциналниот пункт во здравствениот дом Панче Карагьозов работи секојдневно и во две смени, а како што велат оттаму, овој начин на работа е погоден за да се излезе во пресвет на сите заинтересирани граѓани. Здравствениот дом, значи, продолжува со работа во две смени, од 7 до 7 слободно можат граѓаните да се упатат во пунктот за вакцинација. Според информации од Министерството за здравство, вкупно се аплицирани над 1.220.000 вакцини, а две дози вакцина примиле повеќе од 500.000 граѓани. Во текот на вчерашниот ден, вкупно се аплицирани 11.883 вакцини, од кои 7.625 први дози. До сега 51% од населението над 40 години имаат примено барем една доза вакцина, а 26% од населението од 18 до 39 години имаат примено барем една доза вакцина.